Момент, дечки, иначе от Макия почти ме стеграме сам, само да средиме нещо. Тук сме. Ало сме, дечки. Поздрав сите, що дадохте сам момент да наместите ме и цепаме сам. Така, денеска стримов, не знам колко време ке е, али...
Pozdrav svite što ke dojete na stream i sa mnom je da namesto novija da ne se sluša pozadina. Tako, evo smo idički stream na New City server od znači moj nickname kao što nešto vidite Niskola Zgolučio. Sveke pozdravi me. Prosim da pozdrav do njega, sam ih se partnio, ja sam... Tako da već čekam da dojte... streamat ili... Sam streamam, sam... Već čekam, znači, moj loglas... Na kanalu ili te da... Pauzu stream. Ej, da streamam. Piši, a za ovaj HD. Onako po 1-2 hake igram. Pozdrav to Antoni Brooks, tako da poveli na stream a za ovaj HD. Tako da, idi pod oglas. Evo svaki od ima pod oglas. Znači... Blagodaram na svite što mi date podrška. Znači za jedan den 13 subscriberi, hvala sve nam kao sudin na dinke, idemo potaka i potaka. Samo da sredim, malo se lagira ovo. Ovo smo pod oglas. Svaki napiši mi pozu stream. Pozu stream. Pozdrav svijete, samo da vidim što se pišu od komentari. Da li nekoj pišel. Za Mračko, pozdrav Teo Spirov. Pozdrav Gamerane, tako da pobedite na ingame. Znam veka ušte povek i kima streamovi, ali ovaj pat kaže fuše čera deka kima. I pozdrav do Alex Rodriguez, Jim Corleone, Charles Benitez i do site što se... Ajde krov da ve ima u stream. Znači se nam da kušte povijek je kje ima streamovi. Bar ja tako mislim. Matiju Gardelo prekini ve. Pozorio Jim Corleone. A za ovaj HD kanal. Ask you. To pa te se koji saka pozu stream. Sajdi mi koji gdje se tapni. Znaš ko je tu kao Jack Vitali do 96. Sajki se to pa tan minigama. Evo view of answer. A saka ne je za ovo Arthur Lovot. Sada ga čekam, znači da dojedat muži kje dojedi drugar, da li kje saka da streamame. Znači ne smije se nigde invite, samo imam kola, svake gi pokažem dvete što gi imam. Idi dojedat i ba, svake gi pokažem dvete što gi imam koli. Opa. Samo sam ovdje najdem DKV-a. Što ih zaboravam. Ovdje ga mislim bio parkiran, iako ne se lažem. Ovdje ga mi ovdje. Ih.
Evo gi. Znači, ove dve se moje. Ova je Burrito Fulton RR. Ova je Hell Mess ili ne znam kao se vi kada vidim samo što je kako ovdje. Pozdrav do Rexter, Dwayne Mitchelson, Jim Corleone, pozdrav do Dwayne Mitchelson. Tak. Inače, očekujete, može bi se koji den stream, znači kje vidim, ali se nam deka se koji den kima. Tako da, Se za meno ganču za kula. I... Uff, što što da odim, aj se sultanov kje odim, ili ne, aj se burito kje odim. Tako da... Antoni Brškovom automobil motor do 2.5 aman bi. Samo 2 miliona imaš. Govori to. Inače za snimanje sam povijek ki se baziram da ima streamovi na New City, a snimanje isto tako ki ima, ali ne toliko koliko što ki ima streamovi, tako da znajete što od svega, deka ki se trujem bukvalno sekoj den da ima stream. I tako znajete da še malo se ni počne školskata godina, ali nema vrska ki se baziram da ima povijek streamovi. Su cel da go povratam kanalot so pregledi i sekako do cifrata ili subscriberi. Evo ga Antoni Brooks cena 4.2 ma. Sa ne znam da li je saka 3.8 go zemam 2.5 ne. Što ja 3.8 go zemam i toliko vredi 7 stajiš. Sepak si zna i toj. Tako ne znam samo da li da pišem oglas. Ali не правили, не може ги макна дъха 4.2, но кой сака по-устрим повелите за увей хаде фатарара, да 4.2, но фатарара е Сега имаме дали ќе успееме да правим, иначе ги те, ако сега да пишете им Facebook, не Луски Марио, ќе ви дам линк. Иначе да знаете, да е га возило. Отлучи. Иначе сам гуито ми оправеше Сайткен Маркуес, поздраво него. Вози про кредит, ајде може ќе го купи. Ја одиме по кредит позу стрим. Стрим ако сакаш. Поздрав до Джастин Андерсон. Ако го гледа стрима. Еј! Шо се деси бе? Кај ојде бе другаро? Трет левел. 5.1 ма. После сте двајцата. Гледам стрим да знаеш. Фала ти, Джастин, секако. Така да... Канал како беше за... за овај... Хаде. Позме, поздрав до Джеймс Ференцо. 9775 поси. Само да видиме што се деше во коментари. James Firenzo, pozdrav do Gamerane, eto, pozdrav te vatence. Tako da povikajte ga vašite drugari, nema samo sam 10 streama, ki ima i drugi streamovi, se nadavam. Sa sedniš, evo, Firenzo, ajde, idaj. Sada ne očekam Firenzo nekada, ili ajde ga, ajde, ajde. Što da mu dam li ga, vozilo. Kačuj se. Не да ме цениш, не да ме цениш, драг, качуй се. Ајде бе, Дуар, чекай, лага ми. Ок, возило. Заклучи автомобил. Четручка ма ке го вземаш.
Lá, Lagira, se zamislim u krašnji. Ajde ti, zemaj pari. Nitru imali sejmo. Park vozilo. Автомобил, паркира автомобил, ето. Пали бе да паркнам бе другар. Ето. Поздрав до Никодемо Скарфо оси. Ратаца и тапа бе другар говор. Леле како не верува ей. Ратаца во нека се увере дека е фат. Няма ще да правя, не съм я скрив. Ето. Нече ги продаваме 4.2. Кой ти го направи този зеленето? Нищо ти пишува. Значи кажа Маркуес Сайткен или Франк Сайткен на Фейсбук, пиши им ги ти направи за 50 къв вреди, много вау. Много лагира на другар. Покажи. Има. Се има. Покажи по... Покажи паричник 27, дали има 4.2, имам 3.9, 4.1, брат. Поздрав Джон Маестик, поздрав Джон Маестик, поз е. Чекай, майде. Чекам я сбеду, я сму. Айде. Иначе, очеквайте вече врам, може би ки има стрим, значи не е сигурно. Така, ке ви извествам на моят профил Неловски Марио. На Фейсбук, словно ме адните, за да читате што ке се дешава со каналот. И известуванията. Може тук. Айде, момак. Ке вземаш или не? Не знам што чека, али ай. Ке ми поземеш да купам кола? Чекай. Шо чекай, айде. Ке вземаш или да одам? Чекай, чекай ми века. Айде, ако купуваш... Е, па шо чекаме? Знам што чекам, нали, ајде. Да видиме што се пишуваат коментари. Се уште истите добро. Да нудам ли 4.1 ма или да одам? Ке
Kje pozoveš da kupam kola, da mi dadat još 200k? Jaz kje ti dam, kje go kupuješ, sigurno? Pa ajde vidim ko ide bez ova, 1, 2, 3, 4. Se. Vozilo. Prodati automobil na igrači. 52 ide, mislim da ga više. 52 ide. Ajde, su se rekao neka ti je. Ali se slika, su se rekao neka mu je. E tako. Čekaj malce. Stek za ruček. Popusli, ček. Da ti napravljade, ne? Dobro. Dobro, če pojedem česima. No, kupi v 3.8, dala v 4.1. Odigla. Ja, še pravim drugo. Nikude ima skarfo, no, drugo še pajki ima pa do oglasa. Pozdrav side 190 igrači. Oh, to se ide side. 25 leva, najboljom levom od servera. Ima da li Jeffrey Cardell. Ne, inkim. Pozdrav Jeffrey Cardell. Moram pin otvorit. Vidim, sad što imam 680 kredit na juhu. Bro, je. Mi padno od ovo, staj go tuga. Pozdrav, Artur Logobut. Koji se kod stream za ovoj HD. Na drug da mu dadeš. Pozdrav Nick Dimovs. Posi. Pozdrav Antone Calderon. Posi i ti. Subnete na kanal za ovoj HD. Da, live su. Da. Idem, počekaj, ajde, ajde. Pozdrav svite, mužik ima nešto nagradičenje večer. Minikovac. Ostaj mi gdje ti. Ovi je kleći, jak i drugi. Znači, ja ostam, ostaj gdje tu. Tako ide. Dobro, da. Ti kleći, da, jak i drugi. Traši si gdje ti, za danas ga ostam gdje. Dobro? Ubo. Kaj ovdje ćeš ka Vlado? Da vidim što se daš ovo komentari, inače. Čekaj, čekaj, ovaj nema da ti uzem, ahaha. A vrat će ga uzeti, to je 4.1, a ja 3.8 ga kupim, tako da. Fup, moj zelo v paričinata. Znate, toliko... Jaz ga kupim v 3.8 pred... Може 3-4 дена. И го продав 4.1, шо е најако, али ајде. Че ја пиши ме во кој сака посту стрим. Старим, а за ој хаде лај сум повелет. Вака да пиши ме кој ќе дојди па до оглас у бутик. Pozdravi me.
Jaz pozdrav, Viktor William Posi. Pozdrav, Don Bruce Cole. Jaz poste, pozaste, povelite na streamot. Pozdrav site, što se tuka. Kad imate, če vidi mi komentari se ušte. Antone Calderone, Ackata, YouTube, pozdrav do te vraće. Ostavi subscribe, bidi aktivni na kanalu, sekoj den kima streamovi. Bidi aktivni, sekoj den kima streamovi, tako da. Ok. Posi... Ti go daje 3 za 200... Ti go daje 3.9 za 200 kamo... 4.1 го дадов. Двама да пишем повторно, ако и сега. Момент сега да затвори врата. Ева, как тук сме мучени, значи мададовме. Pozdrav, eno, ostavi, da, ama 200 kat ima, da, evo kad, kaj da šo važno go dadu 4.1, ma. Saki opiši ime na, da ime komentari se ušte da li ima. Spasovski gtabaj, gtabaj, Logan 23, Santino Logan 23. Ако ти треба пиши ми на Facebook Нелошки Мара, ке ти дам линк и ке средиме со нетат. Купам кола само сетно, само се два сам друг. Хелмес 2.2 ме сакаш. Видиме дали сакат Хелмес. И да 26A. РРР. Нету. Шоколад наш Хелмес. Нету, не. Иначе РРР. Цена 2.4 ма. Осум десен номер, осум десен. Ги гледачите. Не я видам. Дойди прокредит. Ай кидем да прокредит. Чекайте, ама се сега дур се навести, майте. Значи, ако сака да ги тава, пишете ми в Facebook и ще еднашка на Елошки Мара, ке ви дам линк и ке се инсталирате, но че мене много ми се свидява, ти ви без еднава каква е. Ева, без еднава каква е. А ева и со еднава каква е така, да со еднава уште по-добра. Лична банда Black Dragons, прима чувар и локација Мад Оглас. Поздрав, значи, уште еднашка до сите што сте на стримот, што го гледате и на 26E. Дидеме. Значи друг път нещо от телефона ми е на поправки, не може да читам чат, ке трябва да минимизирам сам па да читам, па да дойда мине. Така да, ако не ви е проблем, за 2 секунди само да прочитам, али от нареден стрим ке го добивам телефонот и ке читаме от телефон. Така да, само да дойда 20, защото идат по мене, елате вам, бете, вам, ей, вам, другар, ела вам, бете.
Ваму се додојте мушики продам двата видеки. Едно до три тучка, но 5-6, ма пак имам 2.4, кажев. Еве га. Сега дали ќе сака... Хермес. Хермес е... Да е г. Ау, ама мага, нема врска, може би се почетници, али ајде ќе им даеме га. Поклучев мај га. Ева, ако сакате словно, ај ке се воземе. Ајде, кров иди. 2.3 има после, имаш? Еден сам имам кој левел, втор левел. Или трет треба за кола, чек. Аз кој левел треба да си да купеш кола. Епа шо пишуваш? Еја, шо пишуваш от ресам? Епа шо зборуваш тогаш? Гепек отвори, гепек. Ето ти. Вие фансфер. Трет левел, на тој втор. Момент да видиме коментарите само... Се уште се последните коментари што биле. Така да, окей. Значи, ако сакате кес, јас имам мига 1.5ма. Не е бе, друго, 1.5 не ја дадам, 2.2 последна ти, али ја неја врска, ќе се воземе. Поздрав до сите, ние шо се... Уп, да не падни бе. Нема да падне, не би требало, види бе. Јебе, пиши си кидеме низ. Иначе, може би ќе го привршувам лајвот, бидејќи знам дека е краток. Али немам баш доволно време, бидејќи... После треба да излагам и така, али вечер ќе биде долг, да. Поздрав од Ник Димус, его шефот. Иначе, ако сагате линк, GTA ќе ви ставам и во дескрипција. Ја, ќе види. А пишете во коментарите што гледате дали ви се свиѓа новата дескрипција. Мида 26 е. Не знам што ќе кажи. Ќе му се повака да тура ако ќе зира да ја. Тапа некој кола на мене. Не сума да му гума. За да тапа. Окей. Значи, немам појма колко ме гледате, јас само гледам преко OBS коментарите што ми е со транспарент чат. А да, ако сакате за тоа туториал, видејќи може би 80% од вас не знаат како да е, пишете славно и ќе направим и туториал, најме ништо ме напротив, него сакам да ви помогнам. За да си имате вие, кај си да ти го видам скинот и го. Шо да ме види скинот бе? 1.5.2.4, шо да видиш скинот? Не разбирам шо да види скинот, али ај. Неа врска ние се возим со Хермес. Окей. Па, пан на другаро, пан на... Каков ти е? Обичен. Каков да е, не разбирам нещич, каков да е, обичен каков да е, му викам. Ето, ми го има луциран от зверот. Поздрав сам ти, Аго Масино, ева ти позив стрим. Исти е како твој, али без маска. Сантијаго Масино. Поздон Броско.
GTA Vice, San Andreas, Logan V3. GTA San Andreas, Logan V3, ok. Și în acolo vă trente să ti streamă și să-ți pișu eu necă GTA Bai. Или я зимиш по админ гамас виси и ви пишу о гета бай. Ха-ха. Кой звер. Ну и не знаю, колко стриме. Е, ковай, ова си ја надам дека е позу стримче. Позор от Еренце Хил. Е, ова шефчето. Е, pozdrav do Terence Hill Zero. Kako je stream? Super. A za ovaj HD. Mužike da je Terence Hill na stream će da pozdrav do njega ušte naš. Pozdrav te vratče. Ostavi subscribe, ostavi sub na kanal za povijeke videa, streamovi. Ok, greška tu, ajde, nema vrsku grešku, nevršku. Ej, niko, demo skarf, pa go napušti servera. U meni da vidim komentari samo što kako je. Kje me čekaš li da dodam da se vozime spasovski braće poveli te čekam. Mislim dociraj me i kje stigneš do meni kje igra kje se vozi. Inače koji ne zna exnik mi je mene Don Verduči daj da ne... Daj ga da ne sam gpk ga. Ej, a kako dojde ga? Navarska. Inače, spasovski slovano dojde vratče se vozime. Mislim, lociraj me vidi ki... Vidi, kje se odprevarte uve tuka, ne. Zgrešiv. Kje se odprevarte tuka već zver. Momentalno strijame skoro 40 minuti, možda... Скоро, да речеме сад. Каде е, че му пише от Christmas Error. Поздрав до сите ги мастери, заборав админ. Главен мастери. Поздрав до Рахим Маси, Паскуале Масино, Рил Морф, Лавренце Хавкинс, Джонито Хуело, Кастор Конор, Кларенце Хавкинс. Лавренце, Кларенце. Поздрав до ПРГ, Кларенце Хавкинс, Бамбус Фемили, админи, всеки види ме на тап. Поздрав Павлова, Царели, Вито, Хардвел, Крисмас, Грегор, най-голем до Теодор, шефот. Майкъл Картело и Теренце Хил, исто така. И това са админи. Моментално има 200 играчи и ним. Та видам, що се дешава са в коментарите. Исто да се още окей, нема връзка. Така да... Това... Иначе ми е майцата Nike, ако не гледате, ева Nike майца, супер. Его Никола Сталоне, со него съм скаран и нека ми разборувам. Теренце Хил се телепортираше до вас. Гледаш ли го стримот? Како беше аз за ОЕРИ ХД? Мож, ќе го гледа. Окей. Се мислам дали да купам ЦСГО и да стримам, може би секој дневно ЦСГО. По два стримови ЦСГО. Така не, е имало ме бе. Да бе. Стисни суб там, да не те бием. Иди лага, бе. Не купувай ЦСГО. Оти?
Не знам зашо ја ни купам со сега ефтини си колко си 600 денара, 500. Плюс ќе ја купам от тука кај шо живам у интернет кафе и поефтине. Е, ај буй ме. Шо буй? Да не сака буст слово, нека пише, ако сакаш буст другар. Оп, афак он дјути се, шо се деси? Окей. Шо се деси? Тука ли нешто ќе ме зае излеа интернетов. Окей, тама не зине така, нешто зебава. Шо буј, малце ти лагира, знам, неш не заебава моментално. Зафркава интернетов нешто, али нема врска. Така, мавна суп. И поздрав, дечки. Мавна. Е, так. Мавни пойке. Ваха. Паф. Ваха е. Лупаши, супер. Иначе, шо кажем. Колку толку. Колку се на стрим. Колку гледачи се на стрим. Неам тел. Кажи ако сакаш. Сега ги кажи теренце колку се на стрим. Идејќи. Ти кажи са теренце колку се. Оу! Без зезање. Колку се? Сега ќе видам, мај. Иначе да знаете, може би вечер ќе ви известам на мојот фоба профил на Елоски Марио. Ќе ви известам кога ќе има стрим. Исто, за да можете да го гледате. Нормално, нормално. Иначе, се е супер. Чек. Оп, афа кондјут. Па ми заеба нешто. Значи, интернетов... Еј. Еве. Колку има? Како ти си? Ла, брат, азавеј хаде. Ет. Нема врска. Не може запамти. Ја факам дјути, бе, брат. Азавеј хаде, да. Шучер, брат. Поздрав до Теренце Хил. Вака ми штите от 4 момент, па ойде. Мислам вака моментално ми штите от 4. Ей, кой се тъпна? Да видиме кой е овай. Поз. Поз бе. Абе, заебава ми нещо. Не ми покажу. Ок, нема право. Ой, вам Дарио. Кой? И да се у нас, кой си ти? А, Дарио Соколов, извини. Ай на стрим ке ти има, бе. Дođи вам, сувенија за ВХД. Одам со се да си играм. Окей, поздрав до Паскуале, мавни суп. Е, само пиши ми да Паскуале, масино нумбер су, не сум. Шестрич, мани суп.
Pa, zgriješio su jedno, su četiri. Da vidimo koliko gledate. Dobro, na vrstka skoro streamamo oko 1 sat, vidi vice se. Dobro, na vrstka, ne znam drugo što da pravim. A malo teke porazgovaram, vidi, ki treba da go isključujem streamu. Ovdje ke razgovaram u stream. Da, se isključim, ki razgovaram, medički. Tako da, to. Svaki namesti moment samo u ofiskim da go taramo tu ko. I da capture. Ke ovo dajmo odmah se ok u sredim, ovako se sredimo brzinski. To je to. Tako da, kažete nešto u komentari svaki jedan, baš koliko ne gleda da vidi ki. Ništa od preska. Gleda trojica, hvala da svite što gleda trojica. Okej, se nam deka interesan više streamao su sam. Ali момент ќе се вратиме за една минута, може да ме почекате тука. Јас ќе дам за една минута. Ајде. Окей, тука сме дадохме, значи е нищо. Една минута работка, али тука сме. Поздрав сите вие што дойдовте на стримот. И... Так. Значи стримаме скоро 50 минути, или да кажем сад. Още малце. И... Што ја кажем друго. Квалитетот на стримот, ќе позборувам малце околу таа тема. Квалитетот на стримот, знам дека е така-така, лош малце, некојаш неште разбирате како паѓа она, како да кажем, квалитетот на минутка паѓа на најлош, па се дига тоа бидејќи нешто upload ми е 3.5, ари ја стадов на 2000 битрейтови. И квалитетот може да гледате 720 HD, можете и во 1080, али треба да ставам на 3000 битрейтови за 1080, али така многу ќе кочи стримот, ќе не може ни да се стрима вака и вареме, окей, и заради тоа малце, ако таа работа ставав на 2000 битрейтови, значи, треба да шишнам коса овако од страна. Од страна овако. Момент бе камерата ми обратно што правам ја, затоа ја се гледам вако. Е, овако е се таман. Е, овако е се таман и гледам јаш обратно по се чипкам. Иначе, ако камерата е се таман, сам момент да ја избришим, за да е малце почиста, сам ќе сгаснеме и... Е, моментално ја избришим. Се знам дека ќе е окей сега. Да видиме. О, супер. Супер е. Иначе да стримам со една камера позади, се да не ја чепкам. И така. Значи, што се несла до YouTube Македонија
kako odvivame se to. Znači, jaz ko ima filo subscribe, može bi polo od vas me gleda, ali sja nogu mi opan na vidiki. Dubiv 3 strajka i ne snimam skoro 2 meseci i rekao, faj pak, ke se vratam, ke se streamam sekoj den. I ne me ništo posebno, tako da se streamam za mene. I tako, so Leon, pozdrav do njega, pišev dali sakaš ili ne biš uključeno, nemav ni vreme. Kaže дека точно во 12 сато ќе биде стрим и тој каже дека може би ќе дојде, али штом до сега не ми пишал нема ни да дојде, али окей. Тука ќе завршам стримов. Ќе ви оставам 4 минути песна да си слушате, а и во моментов ќе ја сменам и сцената, така да, опа. Ао, и вака се ме менюе в цената, додавам овдека. Музиче и дечки, тоа знам дека не ме гледате, сега ќе ви пуштам камера на минутка само за да наместиме вака. Овде се чуе с големи вака. И вака. И вака. И дечки, значи тоа е таот стримов. Фала на сите што додавте. Ве имаше околу 5 души, така гледав последно. Тоа е тоа од мене, се гледаме ние со нареден стрим вечер. Ако нема вечер, тоа ш утре 100% ќе има и ќе биде малце подолг. А тоа е тоа од мене, следете ме на моите фо профил Неловски Маро Инстаграм. Инстаграм ми е да King Неловски, словно таму ме фолоуните и на Facebook следете ме, за да знаете кога ќе има стрим и што ќе се деша со овој канал. А очекувате нареден стрим да биде ЦСА 1.6 заедно со Самп. А ние, од мене толку, сега ќе пуштаме на музиче о позадино да пее и толку мене о Peace Out. Turn it on.